Прволигашот Младост од Богданци го промовираше бекот Саше Михајловиќ како најново засилување за новата сезона во Првата ракометна лига. Новото засилување на екипата од Богданци доаѓа од редовите на ланскиот суперлигаш Вардар од Неготино, каде две сезони го носеше дресот на овој тим. Михајловиќ ќе биде еден од адутите во борбата на Младост за враќање во Суперлигата. Евроформ Пелистер 2 ќе биде главен кандидат за експресно враќање во Суперлигата, откако минатата сезона испадна во баражот од Радовиш. Младите пелистерци ќе бидат предводени од новиот тренер Александар Зарков, за што веќе информираше телевизија М-нет, а подготовките на овој тим веќе течат успешно. Евроформ Пелистер 2 ќе се подготвува во Битола, ќе одигра серија на контролни натпревари, а ќе учествува и на турнирот Миле Нешковски во Прилеп. Останатите контролни натпревари ќе бидат дефинирани по дефинирањето на календарот за Првата лига за сезона 2024-2025. Евроформ Пелистер 2 направи конкурентен тим за новата сезона и со тоа ќе биде главен кандидат за експресно враќање во Суперлигата, а беа промовирани средниот бек Стефан Дрогришки, левото крило Дамјан Нумовски и голманот Мартин Јовановски.